очекувате од овие избори, како да поминат конкретно во нашата општина? Добар ден на сите. Ова е голем ден за Република Македонија, еден од побитните датуми, 30 септември 2018 година, треба да биде запаметена како година на историска одлука, која што граѓаните на Република Македонија треба да ја донесат денеска. Како граѓанин го остварив своето право на глас, излегов на референдумот, ја користам оваа прилика да апелирам до сите граѓани на овој прекрасен ден да имаме мирен референдум, на кој што сите граѓани ќе добијат можност да се произнесат и да ги повикам секој да се произнесе на свој начин. Денеска, првенствено, мора да победи Република Македонија, а потоа и сите нејзини граѓани. Македонија заслужува и македонските граѓани поубав живот и поубава иднина. Но секако круцијалните одлуки ги носат граѓаните на Република Македонија. Уште еднаш сакам да се заблагодарам на вас и на сите медиуми кои што ја следевте и ја следите оваа кампања на референдумот, објективно и непристрасно, и повикувам тоа да продолжи во иднина. Граѓаните на Македонија знаеле да изберат, граѓаните на Македонија, кумановчани особено, знаеле да донесат големи одлуки и тоа ќе го сторат денес.